Одборот за доделување на наградата 13 ноември на град Скопје денеска по спроведеното тајно гласање официјално ги објави добитниците на наградата 13 ноември на град Скопје за 2018 година. Тајното гласање го спроведе комисијата што ја именува одборот. Цаца Николовска Маргарита, професор магистар Фида Аџи. Од областа на спортот Стојановски Андреј. Од областа на културата Коловски Марко, Шабани Ресул. Од областа на уметноста Шукри Рамадан. Од областа на публицистиката Тахири Сефер. Од областа на архитектурата Павловска Даница Циги. Од областа на правни лица Геронтолошки завод 13 ноември, Противпожарна бригада на град Скопје. Од областа на ученици и студенти Мустафа Оглу Арда и група ученици Мила Коцевска, Софија Стојменова, Нена Гиевска, Марија Гавриловиќ, Петар Тодоровски и Ведран Лауренчик. Наградата 13 ноември на град Скопје се доделува на физички и правни лица како знак на признание на градот Скопје за остварување во стопанството, науката, уметноста, културата, воспитанието и образованието, здравствената и социјалната заштита, спортот и физичката култура, техничката култура, заштитата и унапредувањето на животната средина и природата, како и во други сегменти на животот, трудот и творештвото, што претставуваат посебен придонес за развојот на градот Скопје и за неговиот севкупен напредок и афирмација во Република Македонија и во светот. Наградата може да се додели на физички и правни лица од други држави кои оствариле посебен придонес за градот. Исто така, наградата се доделува и на ученици и студенти за творечки труд или континуирани успешни постигнувања во наставните и воннаставните активности, што претставуваат посебен придонес за напредок и афирмација на градот Скопје.